Во нашиот град минатата недела се одржуваше еден интересен фестивал, 300 работи, фестивал за литература и аудиовизуелни уметности. После проектот Печатена пантомима, ја проследивме промоцијата на книга со аудиовизуелно шоу Снежна пустина на авторот Игор Трајковски Фоја. Проектите Епијеизмот како одговор на одговорот, а Викендов литературниот перформанс. Проектот Песна се прави лесно, промоцијата на книгата Крепсатен на Симсот. Па ми спирија се... Самиот живот донесе да се напише книга, знаеш. Некаш работи идат и одат во живото. И убави, и убави работи. Некаш идат, речем, и смрти, и се, и болест. Али некаш иди и среќа, пари се. И така дојде моментот се напише ова книга која што се вика Крепсатен. Али пораката е, мора да ја прочитат прво и да си сватат самите што сакам да кажи, што сакам да кажам. Устари тоа не е нешто не усложено. И во самата книга има еден хотел, кај што се случуваат некои настани, хотелот се вика Крепсатен. И зато излезе името на книгата Крепсатен. Што ќе си дојде, до сега што треба стигне оваа книга, судбина да ќе му однеси. Дали преко друг, дали ќе ја купат, дали ќе ја падна на вечерана на некој. Ќе се рачи книгата, мислам, тоа нема да има проблем, сигурно. Значи, да се надоврзам на Сим Севастијан Паркети, воено да му честитам на новороденчето. Кажа дека книгата е плод на сите убави и неубави работи во животот, на сите смрти и раѓања кои ги носи животот. Е па сите овие нешта ја дадо оваа книга да биде завештање на еден митски хроничар, на еден емотивен хроничар на пиесите и поетесите на овој град и да биде оставена како парче сведоштво за мислите на срцето. Проследивме и неколку изложби, и тоа на Сашо Паркет, како и она на аналогна фотографија на Владче. Денес имаме чест да присуствуваме на изложба на аналогна фотографија, што е потек кој заслужува аплауз поради две работи. Прво заради типот на фотографија, т.е. аналогната фотографија, кој се јавува во време на широка распространетост на модерни дигитални фотоапарати, што никако не значи дека тоа е прогрес на фотографијата. Затоа е хабар и херојски потерот на Владче да ја изложи црно-бела аналогна фотографија. Значи, аналогност е првиот дел кој заслужува аплауз, а вториот дел е тоа што се работи за црно-бела фотографија која е каријатидата на фотографијата, низината круна и она каде што фотографијата најмногу го каже она што треба да го каже, затоа што знаете, обично луѓето викаат дека фотографијата знае да го зароби оној момент кога е сликана. Не, фотографијата не знае да го зароби, таа нема магиска функција, таа има уметничка функција, таа навистина го замрзнува моментот кога блендата ја пропушта светлината, но таа него заробува само тој момент, туку таа натаму раѓа нови моменти и нови фотографии со секој нејзино наредно наблюдување. Да го надополнам Филип претходно што каже, и покрај тоа што ова изложба е на аналогни фотографии, не е само на фотографии, туку јас сакам да покажам дека е изложба и на еден различен формат на фотографии, не е онај стандарден 35 милиметарски формат на фотографии аналогни, ова е медиум формат. Се вика и многу не сум запознаен со таа тема, во главно јас се го проучувам, учам и се трудам да го пренесам, не знам колку можам да успеам со ова изложба. Кој ќе ме разбери, ќе ме разбери, кој не, јас тука ќе бидам за да му дообјаснам тоа што знам. А потоа и фојаерство на Јанчев, проектот Денес, работилница драмска функција на просторот, промоција на филмот Не. Најпрво вчерашниот ден, подошна вечерата, започна со проекција на филм од групата Не, за кој Даниела поопширно ќе ви раскаже. А понатаму следеше изложбата на Иван Коцка Јанчевски, насловена Фојерство. Тој е дизајнер кој моментално живее и работи во Кина, Шенжен. Нашто граѓанин, веќе две години таму живее и работи. Со истата оваа изложба имаше конкурирано и во Венеција, ако не се лажам. И
За таа пригода јас му напишав една кратка рецензија, зашто изложбата е пример на сликање на не баш на договорени, да речем, модели, туку еден воерски пристап, случајни девојки кои ги стретнува одејќи на работа или самите слики не делуваат така, се доста професионално направени, затоа од воерство и мојата рецензија тој го нарече тоа негово сликање како воерство. Имаше и работилници, значи во рамките на овој фестивал. Што се случуваше на таа на која што ти беш? Јас имав како два проекти на овој фестивал. Првата беше работилница, тоа беше драмската функција на просторот. Бидејќи сум архитект и се бавам со сценографија и архитектура, така да малце имавме едно мало кратко предавање на архитектонскиот простор, како може да биде, во смисла како може да се чита во однос на театарот, во односот на филмот и неговиот потенцијал и слично. Значи, едно мало кратко предавање. И последниот ден, тоа е вчера, имавме со уметничката група «Не од Нови Сад», чии членови не беа во можност да дојдат. Значи, тоа се само Нина Комел, сликарка и концептуални уметник, Вој Нивков, филмски режисер и концептуални уметник, и јас, Данила Димитровска, каде имавме една кратка аудио-видео инсталација, снимена во Суботице, во Суботица во Србија и инсталацијата се вика Позоришто Диалог и вчера имаме можност битолчени да ја видат. Организаторите задоволни од тоа како се одвиваше фестивалот, но и од самата посетеност на истиот. Неколку денови, поточно 5 денови со настани на кои покрај колегите кои беа вклучени од самиот почеток, имавме гости на литературно читање од Лерин, пејач и бузуки свирач. Имавме значи гости од Нови Сад и имавме гости значи од Кина. Значи според мене да се надевам и во ова море на случувања културни во Битола, мислам дека екипажот на колегиум даде добри координати за 300 работи 300, не само за да отплови ова година, туку се надевам дека даде координати според кои и понатаму ќе продолжи да плови во културата во Битола. Организаторите се надеваат дека овој фестивал ќе прерасне во традиционален и манифестација по која Битола ќе биде препознатлива.